Здраво на сите, го правам ова вонредно приклучување со една исклучително радосна вест, а тоа е дека денес и официјално претседателот на Македонското собрание, господинот Таљо, ја свитка опашката, конечно призна пораз на албанскиот етнички шовинизам, албанскиот јазик со намера да влези во уставот и да предизвика бинационална држава и поделба и уништување на македонската држава пропадна. Ова е за прв пат конечно победа на нормалната држава, конечно победа на македонците, конечно победа на сите македонски граѓани. Ова е конечно победа на демократијата, ова е конечно победа на Европска Македонија. Во Европа нема место за голем албанскиот етнички шовинизам. Многу е битно да продолжиме понатаму со исти чекори, да продолжиме со победи. Доста плачевме, доста само се жалиме и само сме натепани. Време е да победуваме. Се надевам дека за кратко време ќе направиме едно следно вакво обраќање, кое ќе успееме повторно да го победиме големо албанскиот етнички шовинизам, преку граѓанскиот устав, да воспоставиме граѓанско општество во Македонија и да започнеме интеграција во Европската Унија без уцени и без балканско поведение на кое сме сведоци секој ден. Значи, имаме победа, треба да се радуваме на таа победа и одиме на нови победи. Од сега понатаму е многу важно само да победуваме. Никогаш веќе да не се жалиме. Поздрав од мене и од Македонски концепт.